отворив, да кажеме, видов каков е тој изборен систем таму и кога видов дека таму практично не само во Скандинавија, него и 80% од Европа има системи, изборни системи со отворени листи. И тогаш почнав да ја разработувам таа тема, што се тоа отворени листи, ме заинтересира, значи не е дека јас нешто сум политичар или политиколог или како се вика тоа, дека истражувам изборни системи или политички систем. Меѓутоа ми се поврзаа сите коцки, во смисол дека отворените листи практично значат гласање за личности, а ние на една низа изборни циклуси досега во Македонија гласаме постојано за партии. И постојано партиите се виновни, партиите се ова, партиите, нити партијата за нешто одговара, некој може да ја потегне за одговорност за изборните ветувања. Гледаме постојано дека партиите даваат не знам какви изборни ветувања, брда и долини што се вика ветуваат,